Штипската населба Долна Железничка се урбанизира. Во изминатиот период за изградба на патна, водоводна и канализациона инфраструктура, општината инвестираше околу 200.000 евра. Овде се асфалтира некаде околу 2 км улици. Мислам дека сите места и сите споредни улици добија асфалт и на жителите решивме да е навистина долг проблем и многу значаен. Тие се скромни, не бараат многу. Водоводот е целосно решен, ЈП-ИСР донесе нов водовод и мислам дека со тоа веќе во оваа наследба ние немаме инфраструктурни обекти кои ќе ги финансираме. Вкупно во населбата се асфалтирани околу 2 км улици. Нема да газиме веќе кал, сега со асфалт ке може брза помаш, такси седани доваѓа до дома, децата додат побезбедно на школа. Имавме слаб притисок на водата, го решивме. Газевме кал неколку години, го решивме. Сега и вработените, и жителите се практично жители на еден град, не газат кал. Втора работа, имаме проблем со ниски напор на струјето, евана. Во тек се разговорите и ја мислам за кратко време тоа ќе го решиме. Во периодот што следи треба да се реши проблемот со отпадните води од индустријските капацитети. Значи овде индустријските отпадни води не се уште соберени во соодветна санитарна инсталација и наскоро планираме да изработиме комплетно проект каде ќе вршиме поврзување до колекторот во населбата Македонка. Тоа е проблем кој мора да го решиме. Исто така во Горна Железничка имаме една улица, нормално тоа беа дивоградби, каде нема канализација и не е асфалтирана и тоа мора да биде комплетно санирано. Во меѓувреме се чека одговорот од Министерството за транспорт и врски за барањето на Штип за санација на железничката станица. Истото е дел од заедничката иницијатива на Штип и Кочани за воведување на железничка линија меѓу овие две општини. Но претходно Штип инсистира на обнова на пругата и зградата на станицата.